Денеска во Основното училиште „Никола Кара“ во Кочани се одржа едукативна работилница на која учениците се запознаа со начинот на кој се создаваат и пишуваат детските афоризми. На работилницата присуствуваше познатиот македонски афористичар за деца Миле Ѓоргиевски, кој своето долгогодишно искуство го представи пред учениците. Овој настан е во организација на професорката Љупка Стоименова. Денес во нашето училиште се одржа работилница за пишување на детски афоризми, заедно со афористичарот Миле Ѓоргиевски. Оваа идеја од подолго време самиот автор ја подготвувавме и еве денес имаме можност да ја реализираме заедно со учениците од литературната и од ликовната секција, како и од учениците од пето 3 одделение. Во работилницата самиот автор Миле Ѓоргиевски, кој е истакнат македонски афористичар и можеби еден од единствените кои што пишуваат афоризми за деца, ги запознаваме учениците како се создава афоризмот и како се создаваат цртежите по самиот афоризам. Се надеваме дека оваа наша соработка ќе продолжи понатаму, па и самите ученици ќе изготват своја книга со афоризми и со цртежи по истите афоризми и која подоцна ќе биде објавена. Ваква работилница се одржа и во останатите основни училишта во Кочани, сѐ со цел учениците одблизу да се запознаат со афоризмите и со тоа како тие се пишуваат и создаваат.